Добро утро, секое утро за оние кои што подоцна се вклучуваат на програмата на Алфа Телевизија. На 286 заразени за два дена овој викенд, така е новата бројка според COVID-19 состојбата во нашата земја. Правиме споредба и црпиме искуства од една од најдобрите земји кои што се справија со корона кризата. Станува збор за Нов Зеланд. Имено, токму заклучно со вчерашниот ден, Нов Зеланд број 100 дена без локално пренесување на коронавирусот. Честитки за тоа како успешно оваа земја се бори со корона кризата. Би сакала да направам куса статистика со тоа што во оваа земја живеат околу 5 милиони жители. Вкупно од почетокот на пандемијата до денес има 1569 заразени во споредба со нашите 11839 инфицирани лица. Во Нов Зеланд досега почина 22 лица од коронавирусот, а кај нас 527 лица. Излечени во Нов Зеланд има 1523, а кај нас 7664 лица. Во моментот во Нов Зеланд има 23 активни случаи, во споредба кај нас 3648 позитивни случаи во нашата земја. За деталите, за искуствата, за тоа како ова земја се справува со COVID-19, зборувам со Сион Ставроски, жител на Нов Зеланд. Ке ви речам добро вечер за вас. Добро вечер и добро утро за вас. Добро утро, секој утро нека ви. Добро утро, секој утро. Така е, јас направив мала вовет, чисто да им појаснам на нашите гледачи. Ви благодарам што сте дел од утринската програма и најнапред ќе ве прашам како е таму, како се однесуваат сега луѓето, не има ли страф? Па, јас само можам да зборам од своје име и да ви пренесам генерално сликата во државата. Само малце има едно кутра кој што сака да излезе надвор. Две секунди ќе измените, морам да го пуштам. Нема проблем, нема проблем. Да, ете. Да, така да излезе надвор на мочки да кака, се извинам. Добро, таа програма во живо. Во живо, да. Значи, Нов Зеланд, моето мислење, аз ќе ви го пренесам и ќе ви го кажам. Ние, ја мислам дека е исключителна комбинација на многу работи. Имено се работи за прво географска позиција, Нов Зеланд, како што сите знаеме, во средината на океанот, нема природни комши, значи немаме ние некоја држави околу така. Нас, значи имаме влагање и излагање регуларно, континуирано. Нов Зеланд, по мене, мислам дека реагираше малце касно. Се што требаше да направи, може требаше да ги затвори само границите две недели пред тоа што го направија. Премиерката која што цел свет ја свети како светата Синди Джасинда и така натаму, која што е очигледно моментално нај популарниот политичар во светот, мислам дека закасни со 2-3 недели и можда и немаше потреба да комплетно ја затвори државата во така наречениот англиски локдаун. Што уствари се случи е, немавме ние полициски час како вие во Македонија, каде што луѓето им беше забрането движење да излагаат надвор, да речеме од време до тоа и тоа и тоа и така натаму, него буквално целата држава со границите, со сите бизнеси и се што постои како така, отиде во една, се затвори буквално. Единствени бизнеси кои што функционираа беа нормално самопослугите, фармациите, мислам аптеките, докторите и така натаму, и тоа беше контролирано со пријавување претходно 2 метра движење и така натаму. Мислам дека како пазеше затворя... ли многу? Како се однесуваа тогаш луѓето? Сите внимаваа буквално со оглед на бројките, претпоставувам дека внимавале, но како е вашата слика? Па тоа е, видете, тоа е тоа што сакам да ви го кажам. Ја имам една анекдота која што и ден денеска ја кажам, кога дојдов овде пред 23 години, онака напумпан од Скопје, од Македонија, и отидов во банка да отворам сметка, требаше да отворам сметка и сега чекам ред таму, некој три луѓе пред мене и не знам, бабата е прва која што збори со таа на касиерката, татко ми до мене кој што тука беше пред Нов Зеланд и сега тоа се дешава 10-15 минути, ние чекаме таму у колона, у ред, не знам, 2 метра испред секој нас, ова ви зборам 23 години. И ја онака деме као, што чекаме, ало, дај, бутни таму, што е, па треба да идам, неам време, татко ми само ме успори. Македонското? Ова не ти е скопни, Македонија, овде работите некако одат другачије, така да ние имавме некоја, се работи за култура, видете, се работи за
за една друга планета. Јас така го доживувам тоа, иако сум имал среќа да патувам доста по целиот свет. Нов Зеланд е уникатен на многу своји работи. Има среќа што било којата англиска колонија и Комовелт, културата англиска и редот, законот се поштува. Јас сум овде 23 години, не сум осетил никогаш дека сум, не знам, различно третиран од некој друг кој што е тука роден пред 50 или пред 100 години, нити јас, нити моите деца. Луѓето го поштуваат законот. Не можеш тука, нема мито, нема овакво. Ја пробав, не знам, ме застанаа кога возев брзо првата недела кога одев во Нов Зеланд, полицајецот, она у наша шема, демек, па дај, може ли ова да се заборави? Ми вика, нема ни да помислиш, што ти ќе те затворам, сеја, на моментот. Значи, сакам да кажам дека луѓето се дисциплинирани, државата излезе конкретно со своји ставови во кои што кажа, ние ќе одиме чекор по чекор, значи ќе одиме прво степен 1, степен 2, степен 3 и степен 4. Во степен 1 ќе се случи во 11 сат, не знам, во среда, во тој момент имате време да, не знам, ги набавите своите набавки од ваму и таму и таму. За цело време беше интересантно дека државата не стимулираше нас да излеземе надвор и да пешатиме и да се движиме, но да држиме 2 метра дистанца. Например, никогаш не се деси тој полициски час како кај вас во Македонија, во смисла да не смее никој да излезе нигде и никога не смее да се движи. Напротив, значи, субвенции беа платени, фирми беа затворени, минимално беше движење, со коли не можеше да се движиш повеќе од своето ограничено, не знам, 2 километра, 5 километра и така натаму, но напротив, стимулираа да излезеш надвор, да пешачиш, да се движиш, што ја мислам дека голем дел од тоа, од борбата на самиот вирус како таков. Но луѓето се исклучително педантни, се работи за една невидена култура, се работи за поштување на закон, држава и закони, се работи за едно наше. Ние сме сите тука новозеланджани, јас сум новозеланджанин, горд македонски новозеланджанец, моите деца се македонски новозеланджани. И ова е нешто што ние треба да го победиме за доброто на сите нас 5 милиона. А како е сега во моментот? Дали сега се внимава повторно на тие мерки, носење маски? Како сега се однесуваат луѓето, откако, да речеме, ги слушате бројките дека се навистина мали? Дали се олабавени луѓето? Не, не, па немаме ние никакви маски, немаме ограничување во смисла да носиме маски. Ние никогаш немавме ограничување да носиме маски, дури и во моментот кога државата како таква беше комплетно затворена, нас не стимулираа и не ни викаа носите маски. Беше државата е во локдаун, значи во заклучена е комплетно. Основните работи и функциони само фабрики работат и така натаму, како што реков претходно, само послуги, аптеки и така натаму. Ве молам, поштувајте ги 2 метра, живете во вашиот бабел или во вашиот балон. Например, и мислам, што го кажа претходно е дека ни дадоа време, значи нас ни дадоа време. Јас можам да речеме мојот син и неговата девојка да дојдат ако решат да живеат со мене и со мојата жена тука пред тој, не знам, вториот или третиот степен кога ја заклучија комплетна државата. Но, откако влагате во тој балонот, како таков, како семејство или, не знам, како некој комјунити, тогаш понатаму не треба да го рушите тоа. Значи, немаше, и немаше, интересантно беше, што мислам дека Петорица затворија само за целото, не знам, 3 месеци, кои што го нарушија законот како таков. Народот го поштува. Значи, видете, нема што значи новозеланджанец. Новозеланджанец е една комбинација на многу раси и култури од целиот свет. Интересантно е за Нов Зеланд. Јас сум имал среќа да патувам и да го видам новозеландскиот на светот, што овде нема гето. Значи, немаме ние тука гето, а како не знам македонско, српско, кинеско, јапонско гето и така натаму. Ние сите како држава сме еден голем балон. И тоа е едно што ме прави многу горд како македонски новозеланджанец. Е дека законот постои, дека ние како луѓе го следиме, го поштуваме законот. Тие денеска 23 луѓе што се заразени како такви, тие не се од нас внатре, значи да. Тие не се од некоја журка негде у, да речеме, у Тауранга или не знам, у Хамилтон и така натаму. Тоа се наши новозеланджани граѓани кои што дошле од остатокот на светот, кои што нормално го донеле вирусот. Сушност на граница се е потврдено дека се позитивни? Да, тие се позитивни, влесени во државата и во моментот кога се регистрирани како такви, се ставени во институции каде што денеска се лечат. Значи, они се активни случаи, но ние немаме, ние вчера славевме 100 дена од корона слободни, ние немаме случаи внатре од државата. Например, како што вие имате секој ден во Македонија за жал. Локално пренесување на вирусот.
локално пренесување. Ние 100 дена немаме локално пренесување внатре во државата. И тука е тоа каде што Нов Зеланд е уникатен од таа страна. Да. Но пак ќе кажам, комбинација на се, комбинација на нормално владата и законите кои што ги донесе, никогаш не се осеќаваме рестриктивно. Например, јас и мојата жена, имаме пет кучиња, имаме пет булгази, ние никогаш не се осеќаваме затворени, не знам, во некој кафес, така? Ние секој ден се излагавме, се шетавме кучињата, си одевме. Еден препоратува дека само еден може од семејството да оди во самопослуга и да пазари. Тоа бев јас, решивме дека јас ќе бидам. Така да и кога одеше во самопослуга, ти одиш таму, самопослугата си работи 24 сати или колку што си работи. Си стоиш во некој ред, секој го пакува тој ред, има означени, не знам, 2 метра. Ова ви зборам на почетокот кога државата се заклучи комплетно. И така тоа си функционираше. Сега тоа беше, не знам, оно најстрашниот степен на затварање, тоа беше степен 4. Од тука натаму го флексибира, па не знам, ќе кажат, окей, сега одиме на степен 3, и сега од степен 3, не знам, ќе отвориме, да речеме, се отвараат тие и тие бизнеси. Степен 2 ги отворија рестораните и кафаните, но повторно со некоја контрола, значи контрола која што секој ја поштуваше. Мислам, немаше чисти закони, чисто објаснување, не знам, имаш, одиш во ресторан, знаеш тоа е твојот ресторан, така што сме оделе секоја вечер, јас и мојата жена или не знам ово она, имаше 10 маси, до сега се ги има 5 маси, и тоа е окей. Значи, така, прибегаш како такво, и влагаш внатре во тие 5 маси, се поштуваш, секој го поштува, тоа следење, мислам, тој закон како што е назначен како таков, нема, не знам, револуции, тоа е. Да, во интерес на времето би сакала, истражувајќи за Нов Зеланд што има новости, налетав на една информација дека туризмот сега се привлекува на виртуелен начин, односно е направена видеоигра. Би сакала накусо да го споделиме тоа, за што поточно станува збор? Па да, видите, Нов Зеланд е, многу луѓе не знаат, мислам, една од најголемите наши индустрии овде во Нов Зеланд е туризмот, обично. Мислам, после сточарството, не знам, 60 милиони овци, не знам, 80 милиони крави. Шумарството доаѓа негде на второ или на трето место. Туризмот е далеко и далеко и далеко таму број 1. Air New Zealand како компанија го почна тоа прво, тие трики, фанки, не знам, реклами кои што ги правеше, и ова е уште еден начин да се привлече, да не се заборави. Ја мислам што има направено нормално, не може да, ако сакаш да дојдеш денеска во Нов Зеланд, треба да дојдеш во карантина од 14 дена. Не знам, да. Луѓе тоа си го приуштат, да, не знам, патуваат од било каде во светот некои 25-60 сати. И колку одмор ќе треба да земат? Да, и да, не знам, слеташ сега ти тука и треба да идеш 14 дена у карантин и после тоа да идеш да си го правиш твоето. Мислам дека ова е еден многу паметно мал трик, да кажам, каде што во меморијата на секој патувач во светот Нов Зеланд нема да биде заборавен. Значи, ке, еве, ние збориме сега за тоа, веројатно зборат и негде и у Америка, и у Италија, и сегде. Мислам дека е еден многу добар проект, кој што јас го поздравувам. Нов Зеланд е прекрасен, му потакувам на секој кој што има некоја шанса да дојде да го посети. Има се што може да замислите за секој патувач. И мислам дека тоа видео и таа игра како таква што е направена, у ствари ги има земено дел од сите најубави работи на Нов Зеланд, кој што може да ги нуди, и веројатно ги подсетува луѓето, хеј, кога се ова ќе се отвори и кога ќе се вратиме во некој нормален свет, ние сме тука, дојдете и посетете ме. Да. И тоа е што може да се види како инспирација. Само за крај ќе бидеме кратки, бидејќи мораме да најавиме нешто следно во Добро утро секое утро. Еден ваш совет, како нашите граѓани треба да се однесуваат во справувањето со коронавирусот? Па видете, јас сум го рекол ова многу пати, секој текнува дома. Мислам дека една држава се означува од домашната култура. Значи, од тоа што ние им го ставаме на децата дома како родители и како ги воспитуваме и кои смерови им ги даваме. Се мора да потекне од дома. Мислам, нема оправдување. Доколку тие деца, без разлика дали се 15, 20, 30, 60 и 5 години, тие се наши деца, така? Јас сум некој дете на мојот татко кој што е 80 години. Има некои основни правци во животот, што може да прави, што не може да прави. Има дадено еден смер на својствено. Значи, ние мораме да разбереме дека ние сме македонци во нашата македонска држава, која што очигледно си ја сакаме најповеќе во светот, без разлика каде и да сме, и треба да правиме се што е најдобро за таа македонска држава и за тој комшија нас. Значи, многу е малце.
Просто е. Ако ви кажа дека треба да носите маска и дека таа маска е дадена по некој основ државен, па носите ја. Мислам, што е проблем. Јас имам своје лично мислење за маската, но ако утре овде Нов Зеланд дојде и каже ние треба да носиме маска, ќе ја ставам, затоа што јас го сакам мојот комшија, затоа што јас ја сакам мојата жена, затоа што јас ги сакам моите деца, затоа што ја го сакам Нов Зеланд како моја држава. И затоа јас ќе направам тоа за да го заштитам мојот комшија и моето семејство и мојата држава. Овде многу ви се заблагодарен. Ова беше Сион Ставровски. Правевме разговор во врска со тоа како Нов Зеланд се справува со корона кризата. Исцрпавме искуства. Ви благодарам многу за одстапеното време и простор. Ви благодарам и на вас. Ве следам редовно. Бојаджи ни беше гостин тука на неговиот филм. И ми остави многу прекрасни чувства. Драго ми е. Често го запознам. Драго ми е што е така. Ве поздравувам и се надевам дека повторно ќе ве имаме во Добро утро секое утро.